во МРО политички партии, во денешните леви политички партии, во денешните десни политички партии на Македонија, за жал може да се покажат погубни за постоењето на една држава и за постоењето на еден народ. А дека влијанието го имаме во многу од политичките партии го имаме. Кога зборуваме за организацијата, кога зборуваме за ВМРО, доколку постоеше денес организацијата, таа немаше да дозволи да речеме во 2001-та да се потпише оној срамен капитулански рамковен договор. Едноставно, ниците на тој договор ќе беа казнети. Кога зборуваме за организацијата ВМРО, зборуваме за таква организација, која не ќе смееше во денешно време на македонските дејци, ајде да ги наречеме така, луѓето кои се наоѓаат во македонската политика, да им дозволи да се да си поигруваат со судбината и со иднината на Македонија. И доколку сакате, една таква организација денес немаше да дозволи ниту да се преговара за името на оваа држава. Да, точно тоа сакам да ве прашам. И идентитетот што ќе направат тие во оваа ситуација? Значи, јас според вашите ВМРовски вака анализи врз основа на информации што ги имате од значи, говориме повторно. Историското ВМРО. Повторно говориме за ВМРО до убиството на Александров. Не говориме за она ВМРО која следува понатаму. Не говориме за се она што ни се случува денес. Јас сум убеден дека организацијата немаше да дозволи денеска ниту да се разговара. Па ние сме сите сведоци дека тие луѓе гинеа со името Македонија на устите. Тие луѓе гинеа за Македонија. Тие луѓе гинеа за македонскиот народ, за слободата на македонскиот народ, за националното освестување и ослободување на македонскиот народ. Ниту еден од нив, значи ниту еден од нашите дедовци, ниту еден од нив не гинеше ниту за Северна Македонија, ниту за Вардарска Македонија, ниту за Република Македонија, ниту за ова, ниту за она. Јас не случајно на почетокот реков дека ние мораме да ја вратиме, значи таа автентична македонска мисла која за жал ја изгубивме. Автентичната македонска мисла постоеше до 45-тата. И до 45-тата македонците влегуваа во бој, влегуваа во битка, гинеа со мислата за Македонија. Мислата за Република Македонија е хибридна мисла која ни ја воспоставија странските соседни пропаганди, која ни ја воспоставија мисионерите, третокласните мисионери од меѓународната заедница кои се наоѓаат овде. После таа мисла, што велите, која трајала до 45-тата, имаме осакатена. Што дошло како следно? Имаме осакатена, имаме осакатена мисла за една асиметрична вештачка творба Република Македонија. Македонија е нешто повеќе. Македонија е она што се содржи во името на мојата политичка партија. Македонија е Вардарскиот, Егејскиот, Пиринскиот дел и делот на Мала Преспа кој е окупиран од Албанија. Добро, гледано од денешен политички ракурс. Сакам да ве прашам следно, бидејќи сте лидер на партија која во своето име го носи и тоа Вардар, Егеј, Пирин. Многу мина тоа би го протолкувале како лична индиректна провокација, особено во вакви дискутабилни времења, какви што живееме. Како гледате на сето тоа и всушност кој е вашиот порив да се стави тоа во името? Знаете, да се знае со кого се има работа или што? На сите кои така размислуваат дека е тоа некаква моја провокација, ќе ги посочам да ја прочитаат книгата на Кочо Данај за природната албанска држава. Кочо Данај е инаку политички советник на господинот Сали Бериша, значи на премиерот на Република Албанија. Воопшто не е случаен човек, туку е човек идеолог на албанското движење. И Кочо Данај во неговата книга за природна албанска држава вели вака дека на сите балкански народи им следуваат природни држави и вели само им се чудам на македонците зошто не можат да сватат дека и ним им следува природна држава. И вели уште вака, не случајно меѓународната заедница како нивни најголеми два херои ги прифаќа, вели Гоце Делчев и Јане Сандански. Гоце Делчев кој е роден во Кукуш, во сега окупираниот дел од Грција на Македонија, и Јане Сандански кој е роден во Пиринскиот дел на Македонија. Значи Кочо Данај нас не учи дека ние треба во името на нашите партии да го имаме Вардар, Егеј, Пирин и Преспа, а за нас македонците тоа изгледа како провокација. За жал Кочо Данај неговата книга ја подпира заради не заради создавање на нашата природна држава, туку заради создавање на албанската природна држава која треба да одземе и делови од Македонија, и тој дури таму тврди дека албанците се тие кои ја чуваат Македонија се уште да постои ваква каква што е, затоа што вели тие ќе бидат тие кои ќе решат кога да ја кутнат Македонија на колена и кога да ја формираат природната албанска држава. И не случај
случајно го говори тој тоа и не случајно. И јас говорам дека треба да работиме на тезата за обединување на македонските територии. Јас 98-та, на 27 мај, како председател на тогашната маа конзервативна партија, бев во Организацијата на Обединетите нации во Женева, каде што бев примен и каде што поднесов меморандум за ревизија на Букурешкиот договор. Тоа е единствениот таков досега пишан документ кој стои архивиран во седиштето на Обединетите нации во Женева. И кога многумина ми велеа дека со тоа не можам ништо да постигнам, јас бев свесен, меѓутоа мора да се сочува континуитетот во македонската национална борба. Што да, доколку Димитрија Чуповски? Вие разбирам причината. Барам сте оставиле пишан трак. Знаете, дека вие сте имале нешто против што тоа. Што Доковски 13-тата година, на само 4 месеци, пред Букурешкиот договор и пред парчењето на Македонија, не ја однесеше исто така во Женева картата на етничка Македонија? На што денеска ние ќе се повикувавме? Мојот документ, кој 98-та го однесов во Обединетите нации, нека остане само како доказ за континуитетот на македонскиот народ, за национално ослободување на целата своја територија и нека им послужи после може би 30 години на некоја нова генерација македонци која ќе ја продолжи таа битка. Затоа што тоа е голема и стратешка цел, да се размереме. Албанците предстои 3 години на Призренската лига ја поставија целта за обединување на сите албанци во една држава и гледаме дека со упорна борба се многу блиску или се може би на чекор до постигнување на таа своја цел. Кога јас говорам за обединување на македонските територии, јас не велам дека тоа ќе се случи утре и дека ние ќе имаме оружје, ќе земеме оружје врака и утре ќе ги ослободиме. Меѓутоа јас говорам да го поставиме тоа како цел, може би за 9, меѓутоа поставувајќи го како цел, ние знаеме, го знаеме патот по кој треба да се движиме. Имате платформа, сакате да кажете. Ја немаме таа цел, ја немаме платформа и затоа во овие 20 години наназад Република Македонија талка налево или надесно и не може да си го најде собствениот пат. Сега малку за политиката, за ВМРовската политика и, или политиканството. Со предзнак ВМРО би рекла, колку партии во моментов има со предзнак ВМРО? Е, тоа ќе треба на друга адреса да го поставите прашање, но во секој случај има неколку. Закрам да ве прашам следново, да, да. Не знам, доста они веќе се згасна, меѓутоа се уште постојат. Да. Се извинувам. Сите тие такви што произлегува или се оцепија, или се насочија вака по некои други насоки. Всушност, иако имаат иста адреса, јас велам со ВМРО, тоа се различни улици во градот. Имаат ли допирни точки, затоа што во последно време вака изгледа дека и тие со ВМРовски предзнак се во едно тотално разидување помеѓу себе. Значи, може ли да се говори тука за лева и десна опција повеќе или за, не знам, некаков предзнак кој треба да значи некаков најмал заеднички именит, содржател, именител, како сакате да наречете? Значи, за жал, во македонската политика, во современата македонска политика, се уште не се испрофилирани македонската десница и македонската левица. И само заради тоа може да ни се случува ова што нам ни се случува. На соусловно речено, десната политичка партија ВМРО, ДПМН е да коалицира крајно левата социјалистичка партија. Од друга страна имавме да речеме коалиција на СДСМ, на една лева, условно речено лева политичка опција, со ВМРО Македонска на Борис Стојменов или со ВМРО Демократска партија на Владимир Голубовски и така натаму. Тоа се зборува дека луѓето во политичките партии во Македонија, за жал, се уште не се влезени според својата идеологија, туку ги политичките партии како бироа за вработување и како кон такви пристапуваат. Јас сум убеден дека 70-80% од членовите на политичките партии не ја знаат идеологијата на својата политичка партија во која членуваат. Дури сум убеден дека еден добар дел од нив, доколку ја знаат, свесно, иако не припаѓаат на таа идеологија, се таму за да уживаат одредени привилегии и да го добијат она што сакаат. За среќа или за жал, 20 години на нас. Јас како функционира вашата партија во моментов? Вие сте каде? Како председател на МААК и сега како председател на ТМОРОВЕ, јас дефинитивно и исклучиво стојам на платформата на десницата. Е, сега некој ќе рече дека е тоа крајна десница, она што јас го говорам, но доколку говорењето вистина, доколку изнесувањето факти представува крајност во десното ориентирање, тогаш јас прифаќам да бидам и крајна десница. Меѓутоа,
Она што значи крајна десница. Што значи крајна десница? Што значи некаква, некакво, ете такво категорија?